Значи, одвај дочека народо, еј. Назад ти е зимата, сега ќе видиш. Значи, од уста ќе вадиш, вака, од уста ќе вадиш и ќе му даваш, од уста. Оти бе, шо сум јас, оние врапчињата на Animal Planet? И џвакај го, плюкни му го во клюно. Нема поке, ти шо сакаш, то шо сакаш. Имам од уста вадено. Најјак муабет ми е, жими се. Имам од уста, рече, вадено за него. Ами не го џвакнувај, дај му го тој, нека џвакни. Знам дека не е во буквална смисла, ама го ми речи некој од уста имам вадено за да му дам, така го замислувам. Џвакано, џвакано, изваено вака и даено. На крајот на денот не е уопште муабет за праење. Ко шо рековме, детето само по негова желба не е дојдено, ти го носиш, што значи нормално дека ќе одвоиш за него. И уште појако овој муабет не го прат родители што се на возрасни деца, го прат сега новокомпонирани, што викаме во музиката. Нови родители, сега што имат година, две поминат, а, сега ќе видиш, демек, сега за нив светот се преврти, сега одма и за тебе ќе се преврти. И да се преврти, ко не баре лоша работа. Ама имаме речено и претходно, знаеш како во Македонија народот сака така жртва да си биди малце, оти ништо не е погодено, се ние сме само нешто не ни чини, ние сме тие жртвите, на сите другите во светот му е погодено, само ние сме жртви. Ама на крајот на денот, знаеш како? Кој те праша? Ај сега си пуштиме ние на шпица и да си го продолжиме муабетот претходно, пошто не се само креветчињата и количките што се малце заминати со бизнис. Има и други работи што се бомбона бизнис, вклучувајќи ги и бомбони. Така што шпица и одиме. Пуштај, бат. Се имаше луѓе што ми велеа, почни да збораш, оти не се само тие трошоци, пример, родендени трошоци, ово, она, порано. И тоа е факт, ќе збораме за тоа кога ќе стигниме до тате, макар што имаме зборано претходно за разликите меѓу родендените што и правевме ние како деца и родендените што се прават сега. Оти широка тема е таа. Ама, на пример, знаеш што е друго бомбона бизнис? Прво родендено крштевка, на пример. Оти, пример, луѓе што се немат земено, прат свадбо крштевка истовремено, а луѓе што се имат претходно земено, кога ќе направат дете, после тоа прат прво родендено крштевка. Или ми ти втора свадба. Ќе речиш оти втора. Оти втора свадба, брат. Јас не памтам мојата крштевка каква била, сигурно било втора свадба. И не викам дека не треба се прослави. Дефинитивно треба. Ама не знам, оти секогаш сум ги замислувал крштевките како нешто поинтимно, бе, брат. Фамилијата ќе си ја собериш, ручече, музиче, не е проблем, ама не знаев дека крштевките уствари се свадба, свадба. Кога беше лани Оломнани, бев прв пат во Веко на крштевка и влегваш внатре, музиката веќе тера нешто свадбарско. Ама на моментот никој не игра, едно време почнува пеачот, а сега да ја честитаме крштевката на тие и тие, здраво живо малото, и почнува песната „Внуче на дедо Ангелче“, што прв пат во Веко ја слушнав тога. И станват сите, почнуваат, дедото, пример, го зема внучето, игра оро, после за бабата песна, па за другиот дедо песна, па за другата баба, па за таткото песна, па за мајката песна, па за... Прв пат ги слушам, човече, наменски песни направени специјално за крштевки, за свадба. И се фаќаме сите наоро и играш и не ги гледаш дека си ги пеат луѓето песните, аз прв пат ја слушам во Веко. И си викаш збунет, си викаш, чекај малце, бе, на крштевка дојдовме, шо е ова? И го тераш орото, ме знаеш. После тоа те викат на друга крштевка. Е, тука си веќе спремен, подотеран си малце. Знаеш дека кога се речи, ајде сега честито, станваш одма од масата. Сега, додуше, да бидиме фер, има и крштевки кај што мене ме викат да свирам. Тоа ми се деси годинава, ми се јави другар, вели, крштевка ќе прам за малата, ќе дојдиме тогаш и тогаш од Холандија, ти сакам да свириш. Еве, реков, брат, ко што и гледам овде првородендено крштевките се малце свадбичиња, јас свадби не свирам, башка сам со гитарата што ќе правим. Не бе, ми вели, каква свадба, не зафркава. Абе, му викам, возрасните сакат ора. Не бе, вели, какви ора. Е, добро, реков, ај, ко ќе дојдиш, ќе се видиме, ќе правиме муабет. Дојде другарчето назад, одам јас кај нив дома, се гледаме со неговите, еј, како си, шо праиш, шарен ми си, татко му одма. Ќе направиме некој од нашите? Ќе направим. Шо ќе прави? Без Ѓурѓа прослава не оди. Без ако он во Битола, секако не оди прослава. А макар и да не ош во Битола. Ама сам да речам, во глобала има и крштевки кај што се е забавно, ќе пеат, ќе свират сите, ќе се журкат онака нормално, а има и некои кај што сакат стриктно. Ако не е внуче на дедо Ангелче, бате, готово. И на крајот на денот секој треба си прави како што сака. Муабетот ми беше бомбона бизнис е напраен оти порано кога ги праеле фамилиарно, некој ќош од кафаната со музиче, со ова, со она, денес ги прат, бате, свадби, 200, 300 души споканети, украсено, напраено, музики, ора, порција, јадење, пиење, значи буквално исто кошта, ако не и поќе, пошто тука треба викниш кловној за децата, не знам, од игротеки работи изнавикани, исто треба видео, видео, аудио, слики, мики, исто свадба, брат. Не знам цвекиња дали клават невестите за кај децата, ама зато детски украси ќе има сигурно. Од балони, од чуда, од торти, гол, све ќе има. Пошто дете ти е, и се ќе направиш за него. И овие со бизнисите знаат дека се ќе направиш за него. Зато се свадби. Оти порано, ако се береле децата и поминвале со пет пајнци смоки, сокче црно или жолто, денешно време, бате, шо ќе речи народот, мора да се направи. А па од друга страна, крштевката како крштевка е религиозен акт, или шо би се рекло официјално влегување на детето во религијата. И затоа има многу религиозни луѓе што инсистират крштевката да се направи порано од првиот роден ден, во смисла да си биди детето заштитено, Господ да го чува и така натаму. И порано, колку што знам, и порано се праја крштевки. Кој не чекаше прв роден ден, ќе поминат молитви, ова, она, за неколку месеци крштевка, бате. Денешно време сите гледаме како што ни одговара најмногу и временски, и финансиски, така што како што ќе ни дојди, така ќе правиме. Пошто, кој што рековме, цела свадба треба да ја осмислиш, така што сето тоа осмислување, гости, луѓе, кафани, музики, ова, она, си сака време. Е, сега ти може да на свадба ќе викниш огромен бенд, на крштевка ќе викниш помал. Може на свадба ќе имаш 300 души, овде ќе имаш 150. Ама некои прат свадби и со 100 души, така што како сакаш сврти, бате, свадба е. Бизнис бомбонче, бат. Арно, ама дур да дојме до тој бомбона бизнис, има и други бомбонче бизниси пропратно. Еден од најголемите бомбона бизниси е породувањето. Еден од најприродните чинои што постојат од ко постои човештво. Што не треба ни под разно да биди бизнис, ама ете, како викат, снајди се па живеј. За тука сигурно некој ќе се најди што ќе речи, па не мора да е бизнис, еве имаме здравство, државно и така натаму. И то си стои. Ама под број еден на сите ни е јасно како функционира, ако можам да речам функционира, државното здравство во држава. Мислам, фала Богу, има многу луѓе што си ја бркаат работата, не е до нив. Едноставно целиот тој систем е некако фаличен, не знам како да речам. Треба многу работи да се сменат во здравството, здравје се надевам дека ќе биди то понатаму, пошто имаме и одлични доктори, и одлични сестри, се имаме, само едноставно некои работи не функционира. И на крајот на денот жени стотици, илјадници години се пораѓале пред да постои приватно здравство, па никому ништо. Арно ама, ако веќе имаш опција, имаш можност да си дозволиш што подобра нега на жената и на детето и така натаму, ќе си дозволи. Е, сад тука има многу поделени мислења, знаеш. Некои се хардкор фанои на државно здравство, на нетрошење пари на такви работи и така натаму. Некои па се ептен фанои на приватните болници и на тоа што тие го нудат и поубави услови, храна и така натаму. И на крајот на денот ни едната ни другата опција не се совршени. И секој си има право да си одбери што сака да си прави понатаму, нема тука судење. Мене лично има работи што ме нервират од двете страни на приказната, што ќе ги разработиме сега. Пример, луѓето што инсистират пораѓање во државна болница да не се трошат пари и така натаму, обично го занемарват фактот дека постојат адети во државната болница. Мислам дека сите знаеме за што се прави муавет, така? Пошто јас, на пример, не знаев, ама од блиски пријатели, другари и така натаму, слушнав многу убави муавет. Во смисла имало адет, кој ќе ти се роди детето, тој што ќе излези да ти кажи, треба го дару. И то бил адет од памтивек. И ајде ќе речиш нормално, радосен си ти, се раѓа дете, ќе почастиш, ќе поклониш. Ама ќе почастиш, ќе поклониш, треба, значи, не знам, бомбонјера, вино, виски, што да е нешто, од душа онака да се касне, се напие за здравје, така. Арно, ама не е баш така. Имено мој другар близок, ко се пораѓала жена му пред години, вели сакавме да биди во државна. И вика ми кажаа за адетот и јас си спремив некој динар, пошто шо треба, треба, тоа. Се породила жена му, излегле, ајде честито машко, и овај ајде честито извел едно певче да дај, демек, ајде, радости тука, прво па мушко да се почастиме. И сестрата од таа страна му рекла, шо бе со 50 евра машко пречекваш? И вика, брат, се најдов во небрано, арно носев пари, извадов уште едно певче, друг дојде, трет дојде, докторо, мокторо, ен тон пари. Демек државно е, нема трошок, ама уствари има трошок. Така, за да не испадни да клам некој во беља, ова било пред години, не знам колку години. Ама не е единствен случај што го имам слушнато од ова истото. Што мене ак ме најдоте, не треба да се случи. Јас разбирам, човек на радоста се ќе направи, ако сака некој од душа го направи нештото, треба да го направи. Не може да си бараш, бе, човек. Како така, шо бе со 50 евра син пречек? Шо ако не ти ги дај, нема му го дај? Шо муабет е тоа? Или знаеш дека ќути има и полошо, луѓето неќат да се расправат, да не шо знаеш таму дуре в болница и ќе му велиме шо сакаме и никому ништо, така. Оти сите се ќе направиме кое се работи за здравјето и така сила ќе си земам. Шу, бизнис бомбонава. Од друга страна па во приватните болници, не да е бизнис бомбона, бизнис бомбончиња од оние скапите. Ќе си платиш ен тон париња, се што треба плюс таму ќе си приплатиш, оти знаеш како? Кој те прашва, бе, бате, саш приватно? На ти приватно. Е, сега условите се убави, собата хотел, јадењето убаво. Ош кога сака жена ти ги се видиш, нема од толку до толку е посета и не примам никој. Нема, на пауза сме, дечко. Нема ко што видов во некоја болница таму, не знам во кој град од Македонија Македонија беше родилките слика, клаено парче леб, виршла една вака и тоцкаво сиренце клаено, пресно породена мајка. А затоа си платиш бат. За приватните имам друга работа слушнато што не знам дали е вистина. А тоа е дека ако нешто се закомплицира работата, за да не ги бие нив лош глас или да не му се пишат минуси нив, одма го пуштат детето ја во државна тука, ја во Скопје, не знам каде. Јас лично не знам, фала Богу, досега ми се нема случено таква работа, не знам од мое искуство. Се што кажав досега е од туѓа приказна. Ама кога слушниш од еден човек, може да е муабет, од двајца како било, кога слушниш од многу луѓе, тоа значи веројатно има нешто. И во двата случаја. Какво ќе биди нашето искуство, останва да види. Јас искрено се надевам дека се ќе биди во ред, дека се ќе помини како што треба, дека се ќе си биди на ниво како што треба си биди. И се надевам дека ќе имам само убави работи за кажување понатаму. Пошто кај мене мачкање очи нема, бат. Се што ќе се случи, дали убо или не убо, се ќе си би кажам. Ако чини арно, ако не, кој те праши? Мислам дека доста е за денес. Малце сериозна бидна темата, ама нема везе, бе. Само за убо нека е. Вие останете си на нашата програма, ние се гледаме наредна епизода. Чао!